Фала ви. Благодариме, професоре. Следниот наш презентер или панелист е Бојан Дурнев, раководител на сектор при Управата за водостопанство во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Бојан, повели. Да. Добар дел од податоците во мојата презентација што ќе ги видите се базираат на информации што ги собираме ние како министерство, така да мислам дека тоа што може да е достапно, тоа е отприлики она што е достапно на овакво. Бидејќи збориме за интегрирано управување, ја секогаш во животот со децени ова ми е првиот слайд. За водата, што е водата и дека џабе не учеа порано кога бевме мали во школа дека вода има колку сакаш кога сакаш. Водата е ограничен ресурс во време и во простор. Ако не си ја зачуваш во време и во простор, нема да ја имаш. А квалитетот е нешто што дополнително беше како added value дадено во текот на годините, бидејќи на почетокот сите ние учевме дека водата е само време и простор без квалитет. Така да ова е да речам една слај што континуитет стои како таков. Како сме организирани? Тоа е една наука во која, не знам, сите сме тука негде, ама сите сме никаде. Пошто збориме за интегрирано, ние сме како Министерство и Управата одговорни за наводнување и одводнување. Што и тоа да значи? Тоа значи дека водата ја третираме од моментот на зафаќање од големите акумулации, односно од реките од каде што се зафаќаат. За се останато одговорно Министерството за животна средина и просторно планирање, кој ги издава дозволите, одговорно е за браните, одговорно е за сите дозволи, за се што може, за бунарите што професорот ги спомна пред малце, легални и нелегални. Во сета таа приказна се појава АД водостопанство, директорот на АД водостопанство беше претходно. Они управуваат на лице место и они си имаат страшни проблеми. Имаат проблеми со нас, проблеми со Министерство за животна средина и на сето тоа имаат проблеми со Министерство за енергетика како ново министерство, бидејќи во целиот тој процес на браните ни даваат и некаква вода за струја. А дополнително ќе видите понатака имаат и со останатата локална самоуправа. И освен тоа имаше 3 јавни предпријатија, Стрежево и Злетовица, не знам зашто постојат посебно, сите треба да се во еден склоп, ако збориме веќе за интегрирано управување, ама од некои причини постојат како такви, кои демек се водат во инвестиција, и АД водостопанство е во континуитет во инвестиција, ама тоа е тоа. Не е тоа што можам јас да дадам одговор, така е решено. Званично имаме оваа се некои бројки од 110 помали или поголеми системи, званично треба се 160.000 хектари. Изградени се во разни периоди од овакво, од времето, значи почнале 58, во моментот градиме исто нешто рехабилитираме, нешто реконструираме и имаме под управување за наводнување 22 големи брани. Тие 22 големи брани се I don't know how to speak not loud. Sorry. Yeah, okay, no problem. 22 големи брани, сега ќе мора да зборам потивко, на што морам да внимавам. Да, 22 големи брани, во кои сега уште 2 завршуваме, устари една завршивме, тоа е Коинско, технички прием следи и брана Речани, која ќе биде кај да е за година-две. Каква е состојбата на платата? Пошто правевме муавет и директорот преска се жалеше, се правеше муавет и за комуналните предпријатија, сега да овој дел се податоци кои ги собираме секоја година. За 160.000 хектари по теорија би требало да потрошиме 900 милиони вода. Тоа е многу вода, затоа што ова е бројка која се базира на отворена каналска мрежа со наводнување со бразди, не е врзана со капка по капка, ама ова е бројка која стои како таква во сите годишни извештаи на државата дека се троши.
би требало се троши за таа хектаража. Во реалноста вика, согласно Државен завод за статистика, што секоја година дава некако годишњак, дека имаме меѓу 87 и 95.000 хектари наводнети површини. Што за мене е генерално многу чудно, бидејќи во моментите, во пракса, во последните 8 години колку собираме податоци, ние наводнуваме негде меѓу 19.500 и 25.000 хектари. Така викаат податоците што ги собираме од сите тие предпријатија претходно што ги видовме. Овдека не влегуваат податоците што не ни се достапни, а тоа се податоците на сите земјоделски површини кои земаат вода од бунарски подрачја, сопствени, и податоци кои воопшто не може да бидат никако достапни до нас. Бидејќи нема никој да ги следи и да им бара такви податоци, пошто никој не знае кај се. Без разлика што Министерство за животна средина за некој дава дозволи, за некој не дава дозволи. Тие не дават никакви податоци. За оваа хектаража ние ја трошиме меѓу 200 и 270 милиони метри кубни, што е меѓу 7.000 и 10.000 метри кубни по хектар, што е 2 пати повеќе како што би требало да троши. Реално. И загубите се 30 до 59%. Зошто е тоа така? Затоа што добар дел од системите не е отворена каналска мрежа. Значи тоа треба да си го признаеме самите себе си. Отворената каналска мрежа носи загуби не само заради крадење на вода, туку заради испарување. Второ, каналите, кога ќе пуштиш вода по каналска мрежа, ти не можеш да ја регулираш незе, бидејќи на крајот како ќе дое водата таа мора да истече, значи не можеш да ја затвориш. Во меѓувреме немаме компензациони базени каде што би можеле таа да ја складираме за да ја пуштиме понатака во мрежата. И, значи, просечната наплата во сета таа приказна е меѓу 60 и 100%. 60% е некаде во некој од помалите системи за наводнување, каде што нема некаква контрола многу голема и нема можност да се направи контрола за тоа. А во големите системи за наводнување генерално околу 100%, бидејќи што се фактура, тоа се наплати. И во однос на наплатата ќе е следното, да се вратам назад на платата. Преска колегата разговараше за комуналните предпријатија, за фиксен и вариабилен дел. Ние само во Тиквеш, како таков, имаме фиксен и вариабилен дел. Останатите системи не постои фиксен и вариабилен дел, што представува голем товар за водостопанство. А тој ќе ви кажам и зошто е така. И сега не лежи враже во некоја приказна кога ми кажа дека треба да спремам презентација, отворив случајно шетајки, вика колку Македонија е на список на рангирани земји со најголема потрошувачка на вода по човек. Податоците се базираат на годишната потрошувачка, земени се од ФАО, земени се од Светска банка, врз основа на податоците на број на луѓе, тука е земјоделство, индустрија и вода за пиење, и ние сме на 10-то место во светот по потрошувачка на вода. И по човек трошиме колку 1200 кубика вода. Значи тоа е севкупно. Јас дома не можам годишно да потрошам повеќе од 100 до 120 кубика. Значи сета вода, останатата е трошокот на потрошувачката на вода по другите основи. И во сета таа приказна многу чудно изгледа да бидеш 10. Мислам, за мене дури нешто е дури изненадувачки, а беше тотално неприфатливо. Што работиме како министерство? Тргнавме во рехабилитација на системите, се што е во отворена каналска мрежа, да ја вратиме да ја бутнеме во цевка, колку може, колку даваат можностите. Буџетот е лимитиран, значи парите не се достапни како сакаме ние, туку колку ќе имаме средства, соодветно на тоа одиме. Некои од системите тргнавме да ги доизградиме, ги доопремивме, нови пумпи ставивме, нови вентили, некаде дополнивме, малце проширивме. И изградивме, уствари еве, една завршивме, една сега градиме, повеќе наменски систем. Значи брана со придружни објекти, со систем за наводнување, енергетско искористување, вода за наводнување, вода за водоснабдување.
Тоа е Коњско, следна е Речани која е во фаза на градба. И со поддршка на ЕУ направивме некакви мали системи во руралните средини и дополнително на тоа почнавме, пошто се вида дека генерално не е тоа толку лошо, интересно е, некои рурални средини стварно имаат потреба од вода и може да им се обезбеди вода. Да бидеме искрени, тоа не е стабилна вода, затоа што тоа се количини кои се зафаќаат од река, значи нема акумулација, има периоди од годината, поготово август месец, кога можда и нема да имаат вода. Но тоа им го кажуваме однапред кога тргнуваме да работиме, со тоа што се прилагодуваат земјоделските култури согласно тоа. И во истото тоа ние се поклопуваме со новата агенда на ЕУ за Agri-Environmental and Climate Action за 27 година. Значи, многу добро сме размислуваме исто, кога да сме во ЕУ. Која ни е иднината? Тргнавме дека имаме многу земјоделско земјиште, а земјоделското земјиште, прво, катастарски е многу лошо решено. Зошто го викам ова? Имотната состојба, односно наследството и решавањето на тие имотно-правни односи не е решено. Значи има останато дека од некој прадедо кој воопшто или заминал за Австралија некој такво, стојат на нивно име. И ти немаш кому да фактурираш, пошто не знаеш кој е собственик. А катастар нема такви информации. И баравме да катастарот, бидејќи ние градиме еден систем каде што можеме да ги видиме парцелите заедно со она што го имаме како земјоделско земјиште, врзано со Агенција за катастар, да го сработиме заедно со како една од подлогите да биде системот за наводнување, каде што ќе можеш да видиш која парцела на кој крак може да добие вода. Па така да тргнеш некаква подобра идентификација со кого можеш да разговараш. Многу битно во целата приказна е и оваа методологија за воден надомест. Таа е направена веќе 7-8 години, во која е влезена двотарифниот систем, фиксен и вариабилен дел. Се надеваме дека еден ден ќе здогледа светлината и ќе биде применета. Ако не се примени, ќе го имаме истиот проблем како што и водоводите ги имаат, ќе плаќаат луѓето за луѓето што не се тука. Нормално, на сето тоа е потребно стратегија. Стратегија професор Чукалиев знае, он работеше исто на НЕЗЕ, таа исто направена 7-8-10 години можда наназад. Треба да се ажурира, во НЕЗЕ е ставено све ова што е овдека ставено. А ако се донесе, кога ќе се донесе, тоа ќе биде следно. И обезбедувањето на стабилното финансирање, што е основа на иднината на наводнувањето. Ако не постои стабилно финансирање, тоа постава проблем. Илбер е тука и знае дека во Законот за води вика дека водостопанство се финансира од разни извори преку буџетска сметка во Министерство за финансии, и во таа сметка, освен што парите доаѓаат од наводнување, треба да доаѓаат пари од водоснабдување, индустрија, загадување и сето останато. Исто така во Законот пишува дека и општините како такви, бидејќи имат бенефит од објектите што се изградени, од заштита од поплави што го работи АД водостопанство, од чистење на речни корита, треба да плаќаат. Не плаќаат никогаш не ни платиле. Не плаќаат за вода, камоли да платат за овој дел. И нормално тие пари што доаѓаат во буџетот се генерално од земјоделието. А со само пари од земјоделието системите не може се одржуваат. Да, државата преку буџетот на Министерство за земјоделие секоја година меѓу 7, 10, 11 милиони евра дава некакви средства, ама тоа се генерално за големи капитални инвестиции, а не може да идат, тие не се пари кои одат на АД водостопанство за секојдневно работење. И она што уште од првиот професорката ја го спомна, Агенцијата за води, нешто што мислам дека со години се зборува, ама никако да дојде како точка на видување и разговор за решавање, бидејќи ако ние сите кои работиме на водите, а има многу, не се собереме на некој начин под една капа, вака само ќе се натегаме и ќе разговараме на секоја следна сесија за истата приказна.
Ова иднината што сакав да ви ја покажам, значи во соработка со шпанската фирма Globaltech, не дека ја рекламирам незе, добивме грант од Шпанија за изграба за правење физибилити студија за пловечки фотоволтаици. Ги направивме анализа на сите постоечки акумулации во државата кои се наменети само за наводнување. Ги исфрливме тие што се за вода за пиење, за да не случајно животна средина има некаков проблем. И се одлучивме дека се направи детална студија за брана палјурци и поврзување на фотоволтаичниот систем на акумулацијата што би се поставил со бунарското подрачје ѓавато. Зошто? Затоа што бунарското подрачје ѓавато што дава вода за наводнување, дава вода и за спас на Дојранско езеро, дава вода и за полнење на акумулацијата и за сите останати намени за кои во моментот ќе биде потребно. А во последниве години со кризата енергетска фактурите што ги видовме доаѓаат меѓу 5 и 10 милиони евра на годишно ниво. Оваа инвестиција, чисто за ваша информација, вклучувајќи батериски систем од 20%, што е согласно новиот закон за енергетика, кошта околу 10,5 милиони евра. Имаме понуда од шпанската влада дека се спремни понатака да го дофинансираат до крај заедно со негова изведба, и ако тоа се направи, мислам дека ова би била едно од интересните иднини на водостопанството и на наводнувањето. Инаку, да не се лажеме, струјата од фотоволтаиците е ефтина, значи во моментот е негде околу минус 350 евра од киловат час, што значи дека да ја продадеш на мрежа не се исплати, али за да ја користиш за себе многу се исплати. И сега ова не ќе да работи понатака. Ова е нешто што го направивме во меѓувреме, така чисто слики да видите дека направивме да може капка по капка од надвор да се приклучуваат, да шахтите се високи од озгора, вентили нови. И после ова благодарам, имам уште едно нешто само, затоа што ова не е последно. На една маса, ако може следното, ако до тоа не е се, ова е она што сакав да ја покажам. Преска на масата седевме и разговаравме дека земјоделието губи многу површини заради фотоволтаиците. И дека не можам да купам патлиџан и пиперка и краставица од македонско производство во град Скопје, не знам како е по останатите места, купувам турски, албански или не знам од каде. И затоа што веќе многу од земјоделското земјиште го изгубивме во фотоволтаици, затоа на почетокот кажав дека просторниот план ни е многу битен, да видиме да се спречи оваквата експанзија и подобро е да лечиме него, да спречиме. Благодарам многу, мислам дека повеќе зборев од професорот.